Почитуван Бојан, јас не сум експерт за енергетско право, дотолку повеќе јас сум дилетант за енергетско право, но никогаш не е докажано дека еден дилетант нема што да каже, односно нема што да праша во конкретниот случај тема. Она што мене, а верувам и граѓаните ги буни, законот е една реченица. Значи, како може, она што сакам да прашам, како може продолжување на лиценца на приватна енергетска компанија да влијае на цена на струја? Тоа ми е првиот прашалник, и што има тоа врска со цената на струја, што се однесува до нас. Ние имаме сосема јасна програма во делот на енергетската политика, тоа е дека треба да се укине регулаторна комисија и државата сама дискреционо да одредува цената на струјата, и таа секогаш ќе биде во корист на граѓаните. Значи, тоа ми е првото прашање. И второто прашање ми е: зошто сметате дека приватна компанија треба да биде универзален снабдувач? Мислам дека тој мајндсет го има и кај СДС и кај вас, кај ДПМН. Значи, зошто државна компанија да не го обезбедува целокупното производство на целокупното снабдување на електрична енергија на домакинствата, и тогаш нема да имате посредник помеѓу државата и граѓаните, директно ќе оди струјата кај граѓаните, нема да има маржа, нема да има ништо од ова и ќе биде многу поевтина. Дали оваа логика мене како дилетант и не експерт по енергетско право ми е оправдана или не ми е оправдана? Тоа ми е прашањето до вас, бидејќи ви се погоди да го браните законот. Ви благодарам.